модерен коворкинг простор за најпоефинитите бизнис потреби. Microsoft и Adobe компјутерски курсеви, основи на програмирањето, етичко хакирање, 3D графика, CSS3, JavaScript, менеджерски вештини и познавање на финансии. Стартап академија, изучување странски јазици, креативни работилници, квалитетна настава, докажани професори, сертификат за гарантирана пракса. Creative Hub 071-214-849 contact@creativehub.mk Булевар Партизански одреди 43П Скопје.